E, ajde da Jordane, kaži nešto. Što se zaduma? Ale, se dumam da li kupit vse. A, to li? Aha. E, ja se si kupim, bratko. A. A i da sam zaboravil nešto, sledi od pat će go kupat. E, ti, Armo, ne, toliko neće, moja dumam. Mene će mi vika. Znaješ kakva piš žena je? Au, znamo ti, ti si dobar. Da mi je mene, e, toraš ke vidiš. Ale, prijatelje, ole, ne ti se padnalo, ako ole, ti se padne, će si traj. Žao mi je za deca tebe, mi si ide mnogo pati da vatam sveta. Ale, ano, veliš, tuku i žena mi pred nekoj den mi se požela od nja, ne reče, celo selo go ispokara. Znam. Piš žena, nema videno. Čovjek usta da otvori zbor, zbor da prozbore. Ne bre, propište ja site, znam prijateljama, što da pravim, kje si ja trgam makata, tu kaj da pojitam, a. O ti znaš što? Može da me napravi za nikade, ako sta sam ne, bocna. Ne bre, Jordane, i rano dojiš, sad će ti vika, o ti rano si došao. Ti što da pravim? Tu ajde gledaj si go život, otiraj si. Arno, veliš, arno, ajde. Ajde ti toliko pa. Ne, mene. Mene! Čekaj, ja skrivi pokažem. Daj mi mene, daj mi mene. Baka! Ja skrivi pokažem. Stop! Opa, djeca! Ajde kaj mene, da vidite što sam vi nakupil. Sedite tamo! Šta je, djeca? Kaj mene da vidite što ima tije da gledat, bre? Daj ja da vidim što se kupi. Ja ske kažem koga treba da vidim. Vidim. Vidim! Ne, vidi što. Što si mi poračala, to sam kupio. Ne. Vakov, Vakov ne možeš ni na pazar da go ispratiš. Za ništo da ne te viduva, viduva da to kupne. Što si mi naračala si kupila? E, ne! Ja si naračal sitna, a ne edra, lele, edra sol mi kupil da pukriš, da tresniš, da daj gospod, da ne mi javad iz duša, da... Deca, gledate li što mi pre i kako da žive am s ovakom čovjek? Dosta, mori! Ali... Dosta, mori, ajde, komšijite kje nisi smijati. Ako? Ako, bro, neka ni se smijat, koja smija doterali da ni se smijat, koja se me za smijenje, neka ni se smijat, leleče. Lele. Belo. Belo! Ne li ti rekao alovo da mi... Ne li ti rekao alovo, bre? Alovo ti... Ne, ne li ti kažem... Čekaj, bro, ženo, za bojata ne kaže ništa, mori. Mamo, pa na vistina ne reče ništa za bojata. Malči ti, bre! Usta da imaš jazik da nemaš malči tamo! Ajaj! Ne! E, ko je ova se? Ajde, kaže mi, ova li je vreme za po kući odenje? Ajde, kaže. Vlezi, vlezi, otvoreno je! Vlezi, otvoreno je! Jordane! Ho, ho, ho! Ajde, ne! Otvoreno je, vleguj! Ajaj! Zdravo živo. Sega li se dođa? Zdravo živo, vidi ga, vidi. Ti mi si bre toj što si go ispolažal, maš mi da kupuva se naopaku, te znam kako. Te znam, ti si roden samo pakusno čovjeka, da mu napraviš nešto, da go napraviš naopaku, da go napraviš, te znam kako. Ništo ja ste sam napravio, ja dojdao samo da si ja zemam torbata, što ti razmenih me. Torbata da si ja zemam samo. Lele, rekov jas, na ovoj tutunke se da mu dadeš, će go izgubi. Dosta, Mari! Zašto si izašao? Koga sme se odmarale, sme si gi razmenile torbite, da je tako. A ko se odmarak, no? Znam ja kaj ste gi razmenile. S kafeane ko ste bile, ste gi razmenile, kako? Što ste bile pijani, tamo ste gi razmenile. Dosta, Mari! Gledam ja sve na opaku, gledam ja. Dosta. E pa, Jordane, jaz da si odam, a? Odi, nosi i na ta tvoja kokoška tamo da vidi što lelje što si izgleda kupuo, ali vidi. Dosta, Mari, ti sami, ajde! Staj, pretera se, čekaj, prijatelje, čekaj me! Če dojde mi jas malku da te pod ispratam, šite merke ti pomina, tako da znaš. Odi isprati, odi da ta utkata tamo. Vidi? Vidiš to?
Мамо, во торбата има локуми? Навистина има локуми? Е, приятеле! О! Почекай тоа, приятеле. Виде ли се што ти кажував? Видов, приятеле, видов. И што да правам, се може ли вака поиќе? Еми, јас не можам. Туку ти, како знаеш. Ај, јас да си одам да не викаат и по мене. Е, ај. Ај, со здравје. Со здравје, пријателе, со здравје. Шотија. Пропиште ја од неја и комши, и цело мало, и цело село. Арно тоа прави лошо. Секој ден кавги до тепање. Е, не може бојќе. Ќе ватам света и ќе бегам од неја. Тука можам да се врлам и да се отепам. А така ќе куртулам од онаа пис жена. Муре, глабоко ми се гледа ова. Уарно ќе биде. Неа јас некако да ја излажам, па да ја турнам и да се куртулам од неа. Така ќе направам. Слушај, домакинке. Слушај, мамо. Сеја доаѓам од кај Ридон. Епа, видов на едно место диви гулаби големи како прасиња. Епа, сакам да те викнам дојме да фатиме од нив нешто, па да се изнајадиме диви гулаби. Јас да најдам гулаби. Ај, ма вни ми сотка. Јас да... Ели, многу сакаш диви гулаби да јаиш? И сакам, и што? Оди вајќа ја. Епа, јас сам не можам. А ако не сакаш, јас можам така да си останам, а има многу од селото што знаат каде е местото, па нека си ги ваќаат тие, тие нека си ги мрсат мустаките. Што? Што тие има? Нека си ги мрсат, не може да ги мрсат мустаките, не. Епа, сам не можам. Ке треба и ти да дојиш. Чуки гулабите се во една дупка. Голема, како бунар. Е, треба да се врли нешто да се ватат гулабите. А кој ќе ги истера, како? Јас ќе се дерам, ќе викам кој улав, гулабите ќе се исплашат, ќе летат горе. Јас од озгоре. Ќе ги ватиш, а? Сова. А ќе може вака со... Не, малечко е нешто поголемо. Черга ќе земам. Е, чергата ќе сакам. Черга ќе земам, ајде, не губи време сега, ќе ги повајќа. Леле, ако нема гулаби, леле, ако нема гулаб, ќе те направам да знаеш да ме влечеш ти мене по овие снегу и јас овде глава да искршам. А гулаби сакам како прасиња, такви како што ми вети, раѓе? Парека, не се, где ќе ги исплашиш гулаби? Тука се! Тука се, ќе ги исплашиш, токму над гулабите стоја. Ќе ги исплашиш, полека, сега, ела ваму на колена со чергата напред. И ќе ја врлиш во дупката, а јас ќе свикам силно, гулабите ќе се разлетат и чергата, оп, ќе ја фатиме, ќе ја врзиме и ќе ја извајме. Сите гулаби. Сите гулаби, е така. Ој се ја пред мене и полека со чергата. Ако нема, ако избегале, на очи да не ми излезе. Полека, не ви ќе ги сплашиш. Полека, полека. Е така, од, полека, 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 Thank you.
нема кошулата. Ќе се врати. От кај да знам кај ватила се. А каде ми се мене опинциве, браќава се ми изедоа. Добро, за опинците ќе видиме. Ќе ти дам јадење само. Каде е брат ти? Тој отиде в град. Како в град бе? Што мајка бара в град? Леле, ќе го отепам. Не бој се, жено! Еве, сеја ќе те куркулам, скрешив, што те турнав. Еве, ќе ти подам јаже. Фала што ме куртули од таа белја долу. Кој си ти бе? Джао, кој сум, за не не плаши се, не плаши се од мене. Треба да се плашиш од таа што е долу. Леле, колку лоша жена. Чекај ме, пријателе, Гјаоле. Фала многу што ме спас. Чекај бе, јас сакам да ја спасам неја, бе. Не, како ќе ја спасиш неја? Оти да куртулиш неја, тај полуши од змија. Јас сум ти наарен на светот. Фала многу. Немој да вадиш. Пријателе, па децата дома нема кој да ми ги гледа, затоа сакам да ја... Чии деца? Моите деца, аха. Леле, чекај, полека, не брзај. Пријателе, ќе те сторам богат. Богат чорбаџа ќе те сторам. На азно, на злато да лежиш да спиеш. Долу знаеш колку јам благо небројно. Не. Другу ќе сторам со тебе. Само немој да ја вадиш. Добро. Ќе ја поболам царската ќерка. Царо ќе побара ечим. Никој не ќе може да излекува. Ти ќе бидеш тој што ќе дојдеш и ќе излекуваш. Царо ќе дај големо злато, а јас ќе бидам тој што ќе излекувам. Разбра? Ама пријателе, чекај сеја. Ако ме излажеш, да знаеш ќе те турна пак во... Не. Слушај. Јас тебе нема да ти излажам, ама ти ако извадиш незе, јас тебе ќе те турнам да знаеш. Е, добро, пријателе, не ја вадам тогаш. Значи? А вистина, нема да ме излажеш. Не, те лажам, како ќе сум те лажал, фала ти шо ме куртули, значи, одам сега да ја поболам царската ќерка. А ти си тој шо, ко божемски, ќе ја оздравиш. Царо, ќе ти дај многу злато, многу пари. Добро. Ајде, пријателе. Добро, пријателе. Леле. Ај, нека остави тука. Ајде, фала ти многу. Ајде. Фала ти многу. Леле. Ај, веќе три дена око не отвора. Кој ѓавол влезе во неја? Што е? Сите доктори што дојда, не може да помогнат. Прати фаверот и ќе дадам големо богатство на оној, што ќе се најде да ја излечи. И? И што е? Нема никој уште да се јави. Викни го пак. Може би ќе се најде некој. Може би ќе се најде некој што ќе може да помогне. Тој, кој ѓавол влезе во... Е, ќе го викнам советнику. Советнику, ела вам. Повели царе, кажи. Што кажи, бре? Знаеш, оти сега ми умот само во едно. Како да се излечи таа... Кажи се, дојде ли некој нов да се јави? Токму сега дојде еден. И? Ама не стигнав да го прашам, оти брзав за кај вас. Ме што не стигна да го прашаш, оди викни го веднаш. Сакав само да видам, али го бидува за нешто. Па нема повеќе гледање, видување и прашување. Доведи го каков и да е. Може би ќе помогне. Ајде, оди веднаш, доведи го. Веднаш, чести ти царе, веднаш. Мило мое, чедо. Ке се најде некој, ке ми те излекува. Ако и овој не ја излекува, тогаш ќе го, веднаш ќе го дадам на бесилка. Немој, не греши душа. Повели, честити царе. Ќерка ми да ја излекуваш. Ти знаеш што ти големи пари ќе дадам. Честити царе, тука парите не помагаат.
Само јас да ја видам и ќе ја излечам. Навистина? Немој пред време да не радуваш. Само да ја видам и ќе ја излекувам. Немој пред време да ветуваш. Еде, честити царе, ајде. Па знам јас што е челат, имам и јас, знам како боли. Ја само да ја видам и сетне ќе кажам дали ќе ја излекувам. Туа сум. Аха, убо, убо. Чубо. А, убо ќе ја излекувам, велам. Угу. Е, сега ќе почнам да ја лекувам. Ај биле ви. И отка ви? Многу ми јарно. Ајте, бегај, бегај. Многу ми јарно, нејчу да бегам. Одјаводот вербата немаш. Едно мисли, друго збрува. Вербата немаш. Па и немам верба. И да немаш. Ај, затоа ја извадив жената од бунарот. Што? Ја извадив. Каде бе? Еве, а доаѓа ваму. Ваму? Сака мене очите да ми ги вади, оти лекувам. Ама бе? А, да, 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 бе, да, бе, да, бе, да, бе, еве, а. Господе Боже, освести. Оздраве. Оздраве. Е, па кажи сега, што сакаш, се ќе ти дадам. Чести ти, царе, само она што го такса да ми го дадиш. Чести ти, царе, што побрзо да ми го дадиш, оти жена ми излегла од бунарот. Come on.